Со богата културно-уметничка програма, огномет, топли пијалоци, колачи, вкусна прилепска скара, пици и други специјалитети, Прилепчани ја пречекаа новата 2018 година на плоштадот Методи Андонов Ченто, каде настапија музичарите Дафор, Белинда и Шило и двајца диџеи. Со желби за здравје, среќа и берекет на полноќ новата 2018 година на Прилепчани им ја честиташе градоначалникот Илија Јовановски. Ме радува тоа што сите мои граѓани излегоа вечерва на градскиот плоштад да ја прославиме новата 2018 година. Затоа во оваа прилика сакам на сите граѓани од Прилеп да им честитам 2018 година, да им посакам пред се добро здравје, среќа, радост, берекет и сѐ најубаво во новата година. Општина Прилеп оваа година за највеселата новогодишна ноќ подготви еден несекојдневен хуманитарен хепенинг. Парите за прославата за Нова година ги пренамени за отворање центар за деца со церебрална парализа. Планираната хуманитарна акција што ни беше замислена, вечерва се оствари. Сите дојдоа хумани актери, сите дојдоа хумани спортисти, сите артисти и сите граѓани од Прилеп кои што беа таргет група и кои што донираа во корист на граѓаните за оваа вечер. А токму оваа хуманитарна цел ја препознаа и ја поддржаа многу целни групи: невладините организации, слаткарниците, бурекџилниците, пицериите, Прилепскиот еснаф, театарот, Центарот за култура Марко Цепенков, кафанџиите, свеќарниците, извидничкиот одред Феникс, Угостителското училиште од Крушево, спортистите, естрадните уметници, диџеите, комуналните претпријатија и многу други.